Административните процедури за изградба на домот за стари лица во Кочани влегуваат во завршна фаза. Со спроведување на негативна аукција, Општина Кочани успеа значително да ја намали вредноста на проектот, при што се оствари заштеда од близу 1 милион евра. На 4 февруари ја распишавме негативната аукција за изведба на старечкиот дом и тројцата апликанти кои учествуваа остварија солиден пад на понудената цена од 57 милиони денари во корист на Општина Кочани, тоест од понудените 266 милиони, аукцијата заврши на 209 милиони денари за изведба на старечкиот дом во Кочани. Планирано е новиот дом за стари лица да се изгради во просторот на поранешната касарна во Кочани на површина од околу 4000 квадратни метри. Објектот ќе располага со капацитет за приближно 150 легла, ќе биде организиран на три нивоа и ќе вклучува содржини за медицинска грижа, рекреација и социјален живот на корисниците, со користење на геотермалните води како дополнителна предност. Сега следува период од 10 дена за жалби и веднаш по завршување на постапката ќе следува и склучување на договорот за изведба на старечкиот дом помеѓу Општина Кочани и самиот изведувач. Јас ќе бидам главниот кој ќе ја форсира изведбата, бидејќи на Кочани му треба брза реализација, му треба квалитетен старички дом, квалитетна изведба. Финансиските средства се обезбедени преку унгарскиот кредит, а домот ќе биде во државна сопственост, со што се очекува услугите да бидат подостапни за граѓаните во споредба со приватните установи. За Сител, Трајан Ристовски.